Što si uvidel, deče, ubavo, ej, ubavo, što si uvidel, mome, kalešo, oko zeleno. Почитувани граѓани, Никола Груевски ја нема поддршката од граѓаните на Кавадарци, ја нема поддршката нито од младите, нито од жените. Борка вика се женски били. Да, може, така што. Гледам ја направи. Еден куп имаше. Се прават списоци со вработени жени од кои што се бара. Слуши се. Што е со мојче? Не се врамите на што нема. Što si uvidel, deče, ubavo, ej, ubavo. Веќе 6 децени имаме надолен пат на наталитетот во нашата држава, а ние жените треба да бидеме индикатори на растот на наталитетот. Благодарение на одговорната влада на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од нашиот лидер Никола Груевски, условите од ден во ден се подобруваат, се отвараат работни места, се создаваат услови за нови живеалишта на младите. Сите пари ги дават на хотели за банциве, јас сум таксист, не сум рофелер. Ние денеска имаме услови да создаваме многудетни семејства. Ова е неповторлива можност за граѓаните на Македонија, за народот, за младите до 35 години. Неповторлива можност. Прашање е кога, некогаш во иднина ќе има повторно оваква можност. Ако сте вечерас одлучили бити со нама, верујте, не сте погрешили. Вечерас по први пут јавно и отворено говоримо о нечем што главно наилазело на забране и в нашем друштво означено као недопуштено, неморално, па чак и грешно. Драги гледатели, сигурно веќе погаѓате. Говоримо о најстаријем занату. Во ред, да започнеме со седницата на Општина Карпуш. Община Карпуш, добро вечер и добро дојдовте на трибината на најголемата политичка сила во Република Македонија, ВМРО-ДПМНЕ. Сакам да потврдам, дека главните перачи на пари и експерти и професори по однос на перање на пари се наоѓаат токму во ВМРО-ДПМНЕ. Како вика нашиот народ, кој со на тема го тикви сади, ѓаволот му очи вади. Уште еден. Уште еден.